Претседателот Иванов денеска ги прими членовите на новата влада и им честиташе на новите функции. Ова беше прва работна средба на министрите по свечената изјава вчера вечер, откако со 62 гласа за, 44 против и пет воздржани, собранието пред полноќ ја избра новата влада, која ќе ја предводи премиерот Зоран Заев. Европската унија утринава испрати честитка за новата влада и премиерот Заев. Шефицата на ЕУ дипломатијата Федерика Могерини и комесарот за проширување Јоханес Хан го поздравија изборот на владата и ветија поддршка во примената на сите делови од Пржинскиот договор и итните реформски приоритети. Генералниот секретар на НАТО Столтенберг најави поддршка во реформите. Започна примопредавањето на функциите. Новиот министер за внатрешни работи Оливер Спасовски денеска прв од својот претходник Агим Нухиу ја презеде функцијата во МВР. Спасовски му се заблагодари на Нухиу за сѐ што досега направил во МВР и изрази жалење што токму во времето додека Нухиу бил министер се случиле несакани настани, но нагласи дека тоа сите во МВР ќе ги направи посилни.